навистина радува фактот што имаме една интересна група на млади луѓе кои се дел од македонската диаспора во Америка или во Европа и кои во овој момент се станати инвеститори во Република Македонија и имаат бизниси, вработуваат луѓе, одлучиле нивната бизнес идеја да ја реализираат токму во земјата на нивното потекло. Причината зашто од диаспората може не инвестира толку многу во Македонија е може незнаење и може недоверба за вистинските теренски услови во Македонија, дека навистина не е толку тешко или има многу бариери. Јас како фирма сум во Македонија 8 година и можам да речам дека прекрасна соработка имам со сите институции, факултети, општини, невладени организации и така да би ги охрабрил сите македонци за да дојдат и да инвестираат во Македонија.